нашата рубрика, која што и нашиот дел од емисијата, каде што претежно сме посветени за настаните, за случувањата, за културата воопшто, ќе испромовираме со нашиот денешен гостин нешто што ќе стартува, па мислам дека ретко, а и може би го нема се уште кај нас, ќе стартува еден интересен подкаст, кој што од вечерва ќе можете да го гледате лајв, ќе биде во видео варијанта, ако претходно буккастот беше аудио, од вечерва во видео варијанта ќе има можност да се зборува за нови дела со наши македонски автори, да се посвети малку повеќе внимание на литературата, на културата воопшто и на авторите се разбира, затоа што се и книжевноста која што се помалку простор имаат, нели, во етерот, да не речам во медиумите општо во етерот. Но ете, преку овие нови технологии дигитални, се разбира секој може да си најде простор до сите оние кои што сакаат да го изконзумираат тој материјал, сите оние кои што сакаат да бидат во тексто, еве конкретно македонската литература, издаваштво и така натаму. Анде Јанков, добро ни дојде. Добро ден. Драго ми е што ти имаме денеска и драго ми е што ете со ваква оригинална идеја, барем кај нас, стартуваш нешто ново, се надевам ке најде на позитивни критики, на успех и се разбира на повеќе следачи и гледачи кои што се разбира ова го правите со држина токму за нив. Точно, да, еве малку со некои неколку недели закаснивме, обично на средина на зимата, негде почеток на февруари, еве четврта сезона поред си почна овој подкаст, наречен Буккаст, книжевни разговори. Она со Анде го тргнавме, пошто веќе горе доле и ме знаат. Меѓутоа, нели, доста луѓе го очекува и драго ми е што е вечер од 20 часот, конечно, заедно со Златен за продукција, повторно во живо на Facebook, со видео стримање, како и предходната сезона, за разлика од првите две сезони, кога беше аудио подкаст. Почнуваме со нови автори. Ајде, сакам малку, имаме време, би сакал првенствено за нели, идејата воопшто за таков подкаст, од кога е и како се развива. Рековме, предходно беше и аудио, па малку и да ми раскажеш околу таа соработка, така, околу сето тоа како помина, колку си задоволен, а после ќе зборуваме за овој нов начин или видео варијантот. Да, значи подкастот го иницирав баш кога почна короната, значи некаде во крајот на 2020 година. Бидејќи подкаст нели како нели содржина е оригинално аудио, популарно, да, популарно, меѓутоа е аудио. И првите две сезони си истера со некои 25 епизоди со аудио верзија. Што имаше срикно гостување или нели презентација на одредени дела? Да, секогаш авторите гостуваат со нивни дела. Значи најчесто така е замислено да преку одредено дело, книжевно дело, да се фрли нели светло на некоја конкретна тема. И тука претежно гостуваат млади и нови автори, домашни автори кои што не си заземале, да речеме, дел од медиумскиот колач. И едноставно, еве, јас како писател, да вратам назад на, нели, на писателската зедница, па едноставно давање назад и да, нели, давање простор за оние да си кажат што има да си кажат, да си ги представат своите дела. И ме интересира на што најде од другата страна. Во смисла, колку сето тоа како идеја го прифатија авторите, колку тие најдоа време, простор и сакаат на таков начин да се искажат. Обично, нели, писателите, генерално, да, во оние интервјуа сака да си кажат и раскажуваат за своите дела, тука те ставам и тебе, нели, но ти си од овие други кои што е малку повеќе медиумски, нели, активен, но генерално она што тие го мислат и она што сакаат и сметаат дека треба да го испрезентираат, го ставаат во своите дела. Колку тие се подготвени за ете на таков начин гостување, раскажување, полемизирање на одредени теми да бидат дел од или досега во аудио издание? Па има интерес голем, едноставно оние нели кои што се up and coming нови автори сакаат да бидат слушнати, бидејќи секоја нели медиумска промоција за нив значи, без разлика тоа дали е Кајменова емисија, дали е Вутринска некаде, да, и се во тек. Да. Е сега има различни писатели, па некои се поинтроверти, па некои повеќе им одговараше таа аудио верзија каде што немаше да бидат видени. Меѓутоа еве се заживеа со претходната сезона, па така и сега и претпоставувам дека и оваа година, а и наредната ќе имам некоја желба да стасаме до 100 епизоди, тука некои 5 сезони, па да видиме сега. Еве со четврта за две недели следи јубилената 50-та, така што мислам дека... Зборуваш за аудио подкаст. Да. Тоа си тера напоредно, аудио со... Не, значи, заврши, сега идеме само со видео верзија, да. Добро. Заедно со Златен за продукција и едноставно
така некој си по има по интерес за да едноставно комуникација на публиката заедно со во видео верзија заедно со писателите, а и на крајот денот и секоја една емисија доделуваме и книга, доколку го погледат наградното прашање поврзано со книгата на авторот кој што гостува, нели така што е емисија да, интерактивно. За... Емисија, баш емисија, видео емисија, која што ќе може како во вид на видео подкаст да се прослави. Да се консумира и подоц. На социјалните мрежи. Да. Успеавте ли да допрете до младата публика? Веројатно таа и повеќе на социјалните мрежи. Какви се реакциите од нивна страна? Значи, најчесто не следат влюбеници во книжевниот збор, нели очигледно. Меѓутоа, да, помладите кои што се поприсутни на социјалните мрежи, се оние кои што претежно се нели гледачи на емисијата. Секако, нели, близки луѓе на гостите кои што гостуваат. И мислам дека се оформи некоја си, онака, некоја си критична маса. Јас едно време ги следев кога беше аудио верзија, сега повеќе од Златен за продукција ги следат, нели, гледаноста. Меѓутоа, луѓе кои што го очекуваат. Тоа е нешто што останува во моментот во живо, ако не го изгледаат, ке може да го погледа било кое време. Точно. Па како и нашиве разговори кои што ги објавуваме, нели, подоцна и на YouTube, па можат во било кое време. Да, да, и едноставно, како, нели, видео, подкаст, емисија, добро да се исконсумира може и во живо, меѓутоа и подоцна кога некој ќе најде време. Да. Како е замислено, студиски или ќе се оди кај авторите или ќе се оди во значи, издавачките центри? Најчесто го правам тоа од мојот дом, меѓутоа тоа е некој си мини студио. Еве оваа година баш го реновиравме на некој начин, па изгледа баш профи и фенси. 50-та епизод. Ај мора, види, да, голем процент од вниманието е првенствено визуелното. Точно. Е сега за како ќе му дојде 3 недели од сега, од денешната емисија, следи 50-та јубилена, која што ќе биде со гостин во Кајмене, во мини студиото, нели? Така да малце да обележиме како еден мини јубилеј, паш ќе биде она како сите оние други, нели, подкасти кои што видео, нели, емисии ги гледаме на YouTube. За потоа пак, нели, да се вратиме со гостување, линковски гостување, нели, со гостите. Замислено е да тера до средината на јуни месец некои 20 на епизоди, бидејќи толку и на овој време. Термините се врзани кога ќе се објавуваат и митуваат. Да, значи секој понеделник од 20 часот во живо е замислено нели да си така стримот да се тера и потоа нели кој има време кога да го погледа. Добро, што може да очекуваме? Само македонски автори, регионални, можеби светски, можеби други приказни. Минатата сезона имавме и една регионална авторка, српската писателка Ана Атанасович. Сега за оваа година ќе видиме, значи програмата ми е негде до пола замислена, има простор нели за да влезе уште некој кој сака. Се надам да ќе опфатам некој исто од регионот, од Србија, од Згора можеби или не знам ќе видиме. Меѓутоа замислено е на пример ќе имаме сајм на книга, па сакам една од емисиите да биде посветена на сајмот на книгата, па можеби од тому да се вклучам. Меѓутоа ете така некако е секоја година испаѓаат да речеме некои 30-тина нови дела од домашни автори. А да речеме пола од нив се неки што се нови. Сега отприлика тука некој доаѓа 10 луѓе ќе ми влезат нови во емисија и 5 ќе влезат некои од издавачи и вака тематско нешто и плюс уште некоја мене ќе ми биде желба и едноставно се пополнува сезоната. Битно замислата ја има, реализацијата е тука, се разбира, е сега останува на публиката. Уште еднаш некаде пред крај само ќе те замолам каде можат да се да гледаат, рековме секој понеделник 20 часот, денеска премиера на видео стримингот, денес во 20 часот стартува официјално. Да, на Facebook, на мојата Facebook страна на Анде Јанков и на страната на Златен за продукција. Секако тие линкови се споделуваат и во книжевните групи, книжевна терапија, размена и книжевни разговори на Facebook, бидејќи тука фактички и читателската публика така. И таму и го почнав подкастот кога беше во аудио верзија. Тоа само на YouTube или ќе ги опфатиш и други да, социјални мрежи? На YouTube го споделувам. Добро. Ти благодарам, многу успеси ти, и да се гледаме само за убави работи, нели?